dobar, kriptoentuzijasti, DNS-ka počinuvame so vesti ekonomije i Bitcoin, so тоа што нормално продолжуваме со анализирање на ситуацијата, ради ситуацијата е крајно радикално да бидеме реални, така да ова е нешто што мораме да продолжиме да го следиме активно и нешто што нормално потенцијално може да делува многу на нашите портфолио. Со тоа што денеска нормално ќе разговараме малку повеќе за ситуацијата од текот на вчерашниот ден, како и ќе се задржиме на моменталната промена на економијата во Јапонија кон рестриктивна економија и како тоа може да делува страшно на Америка и нејзиниот огромен долг. Но за тоа потоа, рели, ќе направиме поред објаснување. Вториот дел од ова видео ќе биде за ситуацијата помеѓу Израел и Иран, значи нешто што мораме да го напоменеме, и последниот дел ќе бидат вести за Биткоин во однос со она што се случува во крипто секторот, што е доста битно. За почеток, нормално, ќе почнеме со моменталната ситуација што случува во Мурика. Се повеќе и повеќе известно дека рецесија ќе има. Моментално се наоѓаме во апсолутен екстрим фир од 16 на ВИКС, што е нешто невидено долг временски период. Со тоа што мислам дека овде имаш исто така и да, е, погледнете. Пред само еден месец сме биле на 50. Сега сме на 16 денес. Така да станува збор за голем страф на пазарот. Од каде се тоа потекнува? Значи во предлог на ово видео ќе го оставам специјалното видео недално, каде што детално разговаравме за оваа рецесија, од каде потекнува и што моментално се случува. Само на кратко, значи станува збор за излегување на невработеността од надворот контрол. Многу пати сме спомнале, како што детално објасниме во неделното видео, дека секогаш кога невработеността оваа протокалова линија излегува надворот контрола, доаѓаме во ситуација каде што веќе Федералната резерва нема друга опција освен да почне веднаш со намалување на своите каматни стапки, затоа што излегувањето надворот контрола над 4% на невработеността доведува до рецесија. Второ излегување, рецесија, намалување на каматни стапки. Повторно излегување од контрола, значи без разлика која година е, без разлика кога се случило, истата ситуација. Излегување на надворот контрола на невработеността, рецесија, намалување на каматни стапки. Во секоја од овие ситуации кога невработеността почнала да се движи нагоре, сега дали било 4 или може би предходно гледате стигнала и до 11%, но како и да е, во секоја ситуација каде што имаме високи каматни стапки и невработеността излегува од надворот контрола, го имаме истиот момент. Намалување на каматните стапки и рецесија. Овие рецесии најчесто траат по една година, некогаш многу пократко, како што беше ситуацијата со COVID, но во секој случај значи тоа е нешто што мораме да го напоменеме, затоа што целиот страв кој што моментално го гледаме потекнува токму од овој момент, каде што од јуни до јули, практично ова е за месец јули официјално, добивме 4,3%, односно 0,3 повисоко од нормалата која што да речем во највисоки граници треба да представува 4%. Така да во оваа ситуација Федералната резерва е веќе практично пред крајен притисок да почне да ги намалува каматните стапки. Нема друг избор, тоа што ние постојано го зборуваме. Што доведе до голем колапс во петокот. Е сега, проблемот каде е? Оно што многу луѓето го забораваат. Значи, Јапонија и Америка се наоѓаат во две многу далечни, различни временски зони. Кога се тоа случуваше во петок, затворени беа пазарите во Јапонија. Значи дека, што и да се случува во петок, во Јапонија ќе удари дури во понеделник са бајле, кога повторно се отвараат овие пазари. Не заборавајте дека, значи, пазарите финансиски во светот се уште работат како администрацијата на ДУИ, а сега на, како и да се викаат вие, албаносиве, кои што се увлада, се разбираме. Значи, работат некогаш, кога ќе им текне, и работата е така, понеделник до петок, помалку, така да, за разлика од крипто пазарите кои што работат 24/7, овие архаични финансиски пазари, и понатаму работат 9 до 5, понеделник до петок. Така да, поради оваа причина, во Јапонија, тоа што го видевме, видовме како колапс, затоа и сега моментално го имате ова како нов Black Monday, кој што својствено е практично втора по големина втор по големина колапс кој се случил во Јапонија, а и пошироко во светот, во однос на еден ден и паѓањето на берзите. Е сега, тоа нас пак ќе кажу, нешто посебно не ни менува, значи гледаме дека и понатаму имавме колапс на берзите. Значи ова е затварањето на вчерашниот пазар, каде што гледаме дека најголемите компании изгубиле солидна количина, погледнете, значи Nvidia 6, Microsoft 3,2,
Apple 4,8, Google 4,6, Amazon 4,6. Значи, најголемите компании понатаму продолжиле да губат голем процент од вредноста на нивните акции, заедно со индексите како што е S&P 500, Nasdaq, Russell и така натаму. Е сега, значи, целата оваа ситуација и понатаму продолжува да намалува количина на пари која што е инвестирана во акциите во Америка. Зошто е тоа така? Значи, уште еднаш да напоменеме од каде се тоа потекнува, почеток на рецесија или рецесија на било која економија највеќе ги погодува ризичните добра. Акциите и понатаму се сметаат како едни од најризичните добра кои што може да ги чувате во вашето портфолио. И поради тоа гледаме дека многу од луѓето продаваат, како што може да видите овдека, акции кои што предпоставувам дека им се во профит, така да земаат профит и нели сакаат да видат што ќе се случува со пазарот. Значи, поголемиот дел од инвеститорите, посебно оние искусни инвеститори, во вакви ситуации излегуваат колку што може повеќе и чекаат да видат што ќе се случи следно пред конечно да одлучат дали повторно ќе влезат или не. Значи, моментално на потек е Федералната резерва. Е сега, тој да ќе го разговараме, но предходно, еве ви уште еден пример за искусен инвеститор, значи колку и да јас не ми се допаѓа типов, Диносаурусов, значи Уорен Бафет е, нели, најуспешниот инвеститор на досегашните времиња, не забирајте, значи тоа не значи дека нема да има некој поуспешен од него, значи досега во овие диносаурски времиња истиот имал доволно знаење да инвестира во правилни компании. Со тоа што моментално истиот извади 50% од своите позиции во Apple и моментално седи на кеш повеќе од 277 милиарди долари неговата компанија Berkshire Hathaway. И моментално овие 277 милиарди долари не се инвестирани во ништо. Значи, ваков тип на компанија која што се занимава со инвестирање во компанији за да практично добие дивиденда, најчесто и нормално да ги крене вредноста на акциите, на капиталот кој што го инвестирал, да држи толку голема количина на кеш, значи дека на вистина има потенцијал за поголема финансиска криза. Јас, како што обяснив во претходното видео и понатаму, останувам на истиот факт дека не очекувам да имаме некој голем проблем со крипто. Да, вчера имавме пад, во ред, разбирам, но тоа е стандард. Односно и понатаму очекувам дека потенцијална рецесија позитивно ќе се одрази на крипто пазарот, останува да видиме, секогаш има веројатност дека тоа нема да се случи, иако вчера добивме пад, но нормален е страф на почетокот на целата оваа ситуација, затоа што луѓето не се сигурни што понатаму, што секогаш донесува страф и секогаш донесува до ваков тип на пад на пазарите. Нешто што сме го виделе и предходно. Е сега, во целата оваа ситуација, јас и понатаму останувам на моите позиции затоа што на тој начин практично јас не сум изгубил додека не продадам. Така да во оваа ситуација не гледам причина зашто би продал и понатаму продолжувам да ги надградувам своите позиции. Пак ќе кажам, погледнете го неделното видео, кој што ќе биде ставено предлог ново видео, тоа не го менува фактот дека, значи, таму детално објаснуваме, но сега повторно кажувам истото дека јас само надградувам позиции, никако не излегувам. Ова не е Apple, ова не е Microsoft, крипто пазарот не е поврзан само со Мурика, иако Мурика е најголемата финансиска сила, нормално е ова што моментално се случи во Америка да се на некој начин трансформира на сите останати економии, затоа е видено како во Јапонија и во Тајланд, така и во сите источни пазари, Турција, Јужна Кореја и така натаму на индексите на берзите, затоа што многу од луѓето се плашат и излегуваат очекувајќи да видат што ќе се случи со најголемата економија, затоа што ова многу лесно може да се расшири како еден вид на финансиска пандемија на сите останати земји. Е сега, можеме да видиме дека самиот пазар отвори со огромен пат, погледнете. Значи, буквално огромен пат имаше при отварањето, поради селов, како на S&P 500, така и на Nasdaq, така и на Russell 2000 и на останатите индекси, што значи дека имаме и понатаму ликвидација на пазарите и понатаму луѓето се обидува да излезат што можат повеќе од ова добро, затоа што ова се пак ќе напоменам, ризични добра. Акциите се сметаат како ризични добра. За жал, и криптото се смета, сега ќе поразговараме околу тој дел кога ќе стигнеме до биткоин, затоа што во оваа ситуација имаше голема шанса доколку се покаже дека биткоин спот ETFs имаат огромна акумулација додека се друго паѓа, да конечно биткоин покаже дека е своевидно дигитално злато, но за тоа ќе поразговараме кога ќе стигнеме до делот со крипто. Е сега, она што мораме да го разбереме е дека Федералната резерва е предсвршен чин.
Значи, јас тоа безброј пати сум го кажал, во моментот кога невработеността ќе излезе надвор од контрола, како што веќе одека видовме, немаат друг избор освен да ги намалат своите каматни ставки, не е тука дали они сакаат. Значи, ако не го направат тоа, не само што ќе има рецесија, ќе има и многу пострашно од рецесија, потенцијална депресија на економијата. Е сега, овдека можеме да видиме дека дојдовме до ситуација во која што претходниот пат кога ги гледавме овие очекувања за тоа колку се очекува да биде следниот рейт кат потенцијален во септември, овдека имавме околу 90% шанса истиот да биде 0,25%. Сега имаме 80% шанса да биде 0,5% и 22% да биде 0,25%. Значи, целиот пазар кажува дека нема веќе избор. Федералната резерва не може да избира што сака да прави, туку мора да почне со рейт кат. Нормално, ако тоа не се случи, ќе има уште поголем страф на пазарот и уште поголем колапс на се. Значи, без разлика дали се акции, без разлика дали е самиот долар и така натаму, ќе има уште поголем колапс на се. Е сега, друга битна работа која што мораме да напоменеме. Оно што го кажавме уште еднаш. Сите оние кои што знаат што значи rate cuts, знаат дека притисокот кој што до сега му помагаше на DXY да остане на своето високо ниво, потекнува токму од овие rate cuts. Во првиот момент кога добивме почеток на оваа, така речено, криза, што се случува? Имаме енормен пад на DXY индексот. Зошто? Затоа што без притисокот од rate cuts и високи каматни стапки на Федералната резерва, се знае дека одиме на што? На принтање, се знае дека одиме на намалување на овие каматни стапки, што значи дека доларот ќе почне да паѓа. Многу пати сме кажале зошто е ова битно, затоа што колку повеќе доларот паѓа, толку по-добро е за сите останати, би рекол, добра, без разлика дали е крипто, дали е акции, дали е ресурси, сето оно што се мери во долар, а се мери во долар, ќе добие на вредност. Така да ова е крајно позитивно за нас, уште еднаш ќе напоменам, rate cuts и тоа забрзани и големи rate cuts очекува моментално, затоа што немаат избор. Во спротивно, ќе влезат во рецесија. А на Мурика, со моментално две активни војни и трета на повидок, не верувам дека ќе е потребна рецесија. И тоа погледнете. Веќе за ноември се очекува не само што ќе имаме прво 0,5, туку они очекуваат и втор 0,5 за од 4,5 да стигнеме до 5,5 да стигнеме до 4,5%. Тоа значи дека дупло повеќе се очекуваат rate cuts во наредниот период, што е крајно позитивно за нас. Колку побрзо се намалуваат на овие rate cuts, толку подобро за нас. Веќе го покажавме ова, дупло за жал. Значи, оно што треба да го разбереме, не се секирајте. Значи, чичко, гледајте колку е, значи, кога ќе му видите фацичево, знаете дека станува збор за тежок, тежок случај. Слушајте. To the person who is about to grab their car keys and go to the ATM and take out $3,000, you say what? You don't need to. Your ATM is safe, your banks are safe, there's enough cash in the financial system, and there is an infinite amount of cash at the Federal Reserve. We will do whatever we need to do to make sure that there's enough cash in the banking system. Значи, сега јасно ли? Немој да се секирате, има бескрајна количина на пари во Федералната резерва. Пари нису проблем. Пара има, ќе испринтира. Така, оваа ситуација немојте да се секирате. Значи, е ви кажано од еден од највисоките представници, значи, не се секирате, ќе испринтаме пари, а нема да има избор освен да принтаат пари. Е, сега, доаѓаме до една многу интересна работа, каде што, сега, ова што се случува, овие rate cuts, почнување на quantitative easing и принтање на пари, многу лошо ќе се одразат на економијата во Америка. Повторно, не можеме да знаеме како се тоа би изгледало, затоа што ова е без преседан. Америка никогаш не се наоѓала во ваква ситуација претходно. Зошто го велиме тоа? Сега ќе објасниме чекор по чекор и ќе објасниме како е ова поврзано со Јапонија. Значи, на крајот од ова видео, ќе имате предлог за специјалното неделно видео каде што објаснуваме за оваа рецесија и од каде потекнува потенцијално, а второ ќе имате видеото за Јапонија за каде што разговаравме дека наскоро доаѓа рестриктивна политика во Јапонија. Значи, веќе објаснето неколку месеци наназад, еден или два, сега моментално тоа го гледаме, каде што детално објаснето за јапонската економија, а денеска само на кратко ќе објасниме како ова може многу лошо да се одрази на Америка. Е сега, позитивно е тоа што quantitative easing и принтање на пари, односно самата Федерална резерва ќе почне повторно да купува американски долг. Но до каде сме стигнати со овој долг и колку може да абсорбира?
Значи, јас повторно верувам дека Јапонија е ахиловата пета на Америка и верувам дека значи, објаснување на проблемот кој може да настане од качување на каматните стапки на Централната банка на Јапонија, се извинувам, е буквално оно што може многу лошо да делува на целата економија во Америка, но пред, значи, да го направиме ова, 25 јули, дами и господа, значи, скршивме јак рекорд, еве да слушнеме. Let's get to the facts. Mr. Speaker, or now Madam Speaker pro tem, you see the number, 35 trillion. Guess when we hit it? We should be very, very excited and proud of ourselves. We did something that so many economists said we would never get to this quick. My math says this coming Friday, 3 p.m., the United States gross debt will cross over 35 trillion. Now understand, that's not the way Europeans calculate our debt, which they calculate our debt dramatically higher because of our obligated unfunded liabilities. But you're going to watch the Treasury Friday about 3 p.m. post up a number, $35 trillion. We did it. Congratulations. Значи, ајде да им честитаме, браво, браво, значи ова е крајно јако достигнување и тоа веќе не е 35, туку е 35 и 50 милијарди. Браво, цареви. Значи, како се гордеам со нив, браво. Е сега, каде одека проблемот? Значи, да разбереме една работа. Тоа е како имате човек кој што должи, еве, ќе земеме најобичен човек кој што моментално е практично американската економија и сега вие ставете се во улога на пријател на овој човек. Така, значи овој човек должи да речем 35.000 евра. Според македонски стандарди да должите 35.000 евра е голем долг. Така. И проблемот е што неговата, значи сега замислете одека до кој степен доаѓа ситуацијата. Моментално овој човек на годишно ниво целата плата која што ја зема, се што заработува, мора да враќа назад само за камата. Значи, еве, тоа до тој степен сме дојдени овде. Каде што практично цел GDP моментално мора да го дава или во оваа ситуација неговата цела плата мора да ја дава само за да врати камата на годишно ниво и тоа не е скоро ни доволно практично. Значи, до кој степен доаѓаме? Моментално околу 1 трилион е само каматата на Америка. Се разбираме? Значи, сите даноци да ги соберат не се доволно за да може да платат само каматата на годишно ниво, а они не само што не го прават тоа, туку дополнително нивниот дефицит расте од година во година затоа што постојано се во некоја нова војна. Така. И сега постојано слушаме за тоа колку американскиот долг е сигурен, не се секирајте, зошто е сигурен, да не заборавиме, еве зошто е сигурен. In the financial system and there is an infinite amount of cash at the Federal Reserve. We will do whatever we need. Значи не се секирајте. Пари ќе испринтаме. Ќе има како да се врати, тоа не е проблем. Но до кога? Затоа што ова е спирала на смрт, така се нарекува. Значи the spiral. Овдека имате ситуација во која што ова не може да оди бескрајно. Зошто го велам тоа? Погледнете сега каде се движиме. Моментално Америка во значи еве да споредиме последните 10 години, така? Значи во последните 10 години нивниот GDP во однос на тоа колку должи, погледнете. Значи 2021 ова е практично моментот каде што се случи поради нели, самата пандемија и сега моментално сме негде околу 125% од GDP, рачунајте, а нивниот GDP е 25,4 трилиони, значи они се 35 трилиони, 125% од собствениот GDP во долг. Значи, цела година да произведува, така, цела година да произведува, и уште 25% на редната година да произведува треба, за да може да го платат, ама никој не треба да јаде, никој не треба да земе ниту 1 долар од тоа што е работено, само за да разберете колку се задолжени моментално. Значи, нив им е потребна година и 3 месеци за да можат да го вратат овој долг, ама пак ќе кажам, ниту еден американец не смее да јаде во меѓувреме, за да разбираме. Значи, не смее да трошат ништо. Се што е направено во државата мора да оди во враќање на долг, така. Значи, 125%. Дали вас ова ви изгледа како здрава економија? И сега за сето ова да биде уште по-драматично. Значи тоа е како на овој човек што го кажаме дека должи 35.000 нели долари, вие он ви бара пари, така и викаа ми треба пари пошто не можам на месечно ниво ми треба, значи имам
дупка, така, значи ја треба да јадам меѓувреме, ако го враќам долго треба и да јадам, така. Значи овдека можеме да видиме на годишно ниво 2019 година, погледнете. 2019 нивниот дефицит во буџетот бил околу 1 милијарда. 1 трилион се извинувам. 2020 бил 3 трилиони, 2021 2,7, 2023 1,7 и 2022 1,4. Значи дека они само во буџетот има дефицит од 1 до 3 трилиони на годишно ниво. Се разбираме? Тоа значи дека само за да го покријат буџетот, затоа што они од она што го земаат во даноци и она што го трошат за државата, они имаат дупка од 1 до 3 трилиони на годишно ниво. Значи дека само во буџетот они се заглавуваат барем од 1 до 3 трилиони на годишно ниво. Само за да може да функционираат, се разбираме? А каде е овдека сето тоа што го прават дополнително со праќање помош на Украина и Израел, купување оружје за сите терористички групи во светов? Значи, на 3 месеци долгот на Америка расте за 1 трилион. Моментално во просек. На секој 3 месеци долгот на Америка расте за 1 трилион долари. Дали според вас ова е одржливо? Без разлика дали овој долг го купува Федералната резерва, или го купува Јапонија, или Кина, или не знам, било кој, така? Не, ова не е одржливо. Ова, пак ќе кажем, ако беше ова некој човек да го прави, до сега ќе завршише во затвор или уште полошо во контейнер. Така. Но, чим имате резервна валута и можете да принтате пари, не е проблем. Така. Е, сега ова ќе запре. И тоа верувам дека Јапонија ќе биде причината за запирањето на ова. Зошто? Затоа што прво, значи, гледаме дека, и да не заборавиме, за разлика од сите овие прозападни, нели, пиунчиња, се извинувам, сојузници, знаете колку падна индексот на руската перза? 2%. Најмалку во целиот свет. За разлика од тоа, како што кажав, значи имате 12,4 во Јапонија, негде како беше, сега не ги знам точно, на беа 9, 7, така нешто во однос на Јужна Кореја, Тајланд, Турција негде околу 5-6%. Што значи дека сите се погодени од оваа ситуација и нормално Никеј индексот, кој што е својствено на S&P 500 индексот во Америка, на 225 најдобри компании во Јапонија. Значи, погледнете, 12,4% пат, каков добар пат, значи браво, секоја чест, значи пат ти кажам, како што кажала жената на председателот на Виетнам во време на Виетнамската војна, ако имате партнер како Америка, вас не ви требаат непријатели. Е сега, она што е најбитно да разбереме е дека веднаш после овој пат ние имавме консолидирање и враќање на индексот нагоре. Значи, моментално се уште не е потврдено дека сме во рецесија. Моментално се уште не се реализирани сите овие стравови и понатаму нормално гледате. Значи, сега ова е купување на дип. Погледнете. Значи, пат за 12% на Никеј во еден ден, како што видовме, е еднакво на Black Monday, кој што еднаш се случил и тоа 14% во 1987 година. Сега, ова прв пат се случува после толку многу години да падне 12%. Но погледнете што случи денеска. Значи, пазарот е скоро затворен таму. Дори ако не сажеме и затворен, чек само да рефрешираме страната. Значи, моментално во Јапонија, во моментот кога го снимам ово видео, е 3.15 попладне. И гледаме дека, значи, ако оставиме сега ово дека на 5 дена, да видиме што се случило, после ова враќање на индексите надолу, погледнете, че луѓето го искористиле тоа и си купиле, односно, направиле by the dip. Така. Значи дека не е толку страшно како сите што тоа го очекува, истото го видовме и со биткоин. Стигна до 50 и едно тренеска е 54. Така. Значи, пак ќе кажам, крипто секторот тоа многу побрзо и многу помалку ги сеќаваме овие работи, дори некојаш не се ни фокусираме на тоа. Додека во традиционалните финансии, ако индексот падне 10%, имате луѓе кои што скокаат од 40 и кат. Значи, тоа е за нив нешто недозволиво. Така. Е сега, една најбитна работа која што треба да разбереме е дека најголемиот купувач на американски долг е Јапонија моментално. Пред тоа била Кина, сега е Јапонија официјално со 1,13 трилиони долари во долг официјално во мај 2024 година. Во видеото кое што ќе најдете во предлог, објаснуваме зошто толку примам нив е американскиот долг. Значи, во детали, денеска само на кратко ќе го спомнеме сето тоа. Што е најбитно да разбереме? Значи, Јапонија, за разлика од сите останати земји кои што има покачување на својата каматна стапка на централните банки, без разлика дали е тоа Европската унија, Швајцарија, Канада, Австралија, Англија и така натаму, само Јапонија тоа го немаше,
односно Јапонија и понатаму остана да ги држи, погледнете и сами, значи своите каматни стапки на апсолутна нула. Затоа што инфлацијата во Јапонија не беше толку висока како останатите, погледнете, значи и во најлошиот случај во јануари 2023 година истата достигна 4,3%. Но поради тоа што гледаме дека луѓето не држат јен, неко, се не знам, стварно не може да разберам како овдека, без да качат rate hikes, они добија намалување на инфлацијата. Како и да е? Оно што треба да заклучиме е дека инфлацијата е релативно ниска. 2,8% без ниту еден rate hike, замислете. Со тоа што сега почнуваат rate hike не толку за инфлацијата, колку што почнуваат ради овој чарт. Односно, ова е чартот во кој што можеме да видиме колку е моментално јапонскиот јен наспроти доларот. Каде што истиот достигна врв на 3 јуни, кој што последен пат сме го видели во 1990 година. Што значи, јенот изгуби енормно голема, да речем, вредност наспроти доларот. Баш поради тоа што кога сите прави rate hikes, Јапонија тоа не го правеше. Со тоа што, дополнително овдека можеме да видиме дека ова го објасниме, не знам, безброј пати во долар. Така, значи кога одредена централна банка почнува да прави rate hikes, почнува да ги дига каматните стапки по кои што позајмува пари, многу испринтани пари. Колку повисоки се овие стапки, толку помалку банките позајмуваат од централната банка, затоа што премногу се скапи во овој ситуација многу испринтаните пари и истите забавуваат позајмување затоа што не знаат колку високо централната банка ќе ги дигне овие каматни стапки. Што значи дека и банките потоа рестриктивно позајмуваат на своите физички и правни лица како клиенти и автоматски што се случува, секој од овие физички и правни лица, како и самите банки, се обидува што може повеќе пари да вратат назад на централната банка од оно што веќе го позајмиле, затоа што почнуваат да растат каматните стапки. Колку се повисоки каматните стапки, затоа што ова се динамични каматни стапки и може да биде променети секојаш кога самата федерална, тоа се извинам во оваа ситуација, централната банка на Јапонија одлучува да ги промени, значи дека вие колку повеќе ги држите парите, толку повеќе ги се качува каматата која што мора да плаќате. А до пред само неколку месеци сте платиле нула камата, значи не сте имале камата. Што значи сега имате огромна количина на пари која што се враќа назад во Bank of Japan, во Централната банка на Јапонија, која што буквално е горена. Така, значи ги вадите надвор од циркулација јапонските јени и добивате намалување на количината на пари која што моментално имате пуштено во оптек. Во оваа ситуација ова е јапонскиот М2, каде што погледнете. Со почетокот на rate hikes, затоа што конечно BOJ почна со rate hikes, почна да ја намалува количината на јени на пазарот. Како се намалува количината на јени на пазарот, така што имаме, јенот почнува да добива во вредност наспроти доларот. Затоа имаме пат, ова е индексот, затоа колку е моментално доларот надмокен над јенот. Така да колку е овој понизок, да речем, пониска вредност, толку повеќе јенот добива на вредност наспроти доларот. И уште еднаш, од каде се тоа потекнува? Затоа што моментално гледаме дека Јапонија, значи, само што направи еден rate hike во 19 март за 0,1% и сега моментално го дигна на 0,25% на 31 јули пред само неколку дена. И веднаш можеме да видиме резултат. Односно, се намалува циркулацијата на јени на пазарот, оно што го гледавме кај доларот и bull market на доларот кој што сега завршува, сега почнува кај јенот и сега очекуваме дека ова ќе се движи надолу и дека јенот се посилен ќе станува наспроти доларот. Но во исто време имаме уште две работи кои што мораме да ги разгледаме. Значи ако сеќавате она што го објаснувавме моментално зошто е толку примамлив доларот и државните обврзници на Америка во Јапонија, беше буквално поради тоа што значи ние имаме ситуација во која што значи моментално многу повеќе ви се исплаќа да држите долар и да купите обврзници во Америка, затоа што тоа е дозволено за луѓето кои што живеат во Јапонија, затоа што, еве, споредбено како тоа изгледа, моментално да купите 10 годишна обврзница во Јапонија, после тие 10 години вие би добиле, значи, погледнете, пред само 15 дена пред да биде направен овој нов rate hike, значи, вие би добиле негде околу 0,76%. Така, 10 години треба да чекате со јапонска обврзница, за 0,76, значи ова ако позајмувате на јапонската влада. 20 годишна обврзница до пред практично овој rate hike би добиле 1,57. Значи 20 години треба да ја чувате оваа обврзница за конечно да добиете 1,57% добивка. Така.
А додека ако сте позајмиле на Америка, сега моментално за 3 месеци вие ќе добиете 5,24%. Значи нема логика така јапонците да позајмуваат на јапонската влада кога треба да чекаат 10 години за 1%, а моментално може да и позајмат пари на кого? На американската влада и за 3 месеци да добијат 5,24%. Затоа што моментално американската влада не може да поземи од Федералната резерва, затоа мора да ги направи примамливи краткорочните обврзници за странски капитал да влегува во Америка. Сега имаме обратна ситуација. Зошто го велам тоа? Ние после овој рейт хајк, значи ние имаме скок на јапонската обврзница на 10 дена, значи само да видиме како ќе дое на 10 години, се извинувам. Од сега не знам зошто се промени, ова беше буквално 20%. Во последните 5 дена кои се одржуваше. Од 20%, погледнете, чу од 70 и не, 77 до 90. Значи отприлика некои 20% се зголемила вредноста на обврзницата на 10 години на Јапонија и тоа во неколку дена само, се разбираме. Истото може да го видиме и нормално кај 20 годишната. Значи погледнете, значи од некои 1,58 на 1,73, па е опрека некој 20%. Што значи дека имаме и сега допрак имаме скок на вредноста на јапонските обврзници наспроти американските, кои што сега пак ќе паѓаат. Затоа што имаме нормализирање на yield curve, кој што може да го видите на делното видео. Значи ние сега имаме ситуација во која што се повеќе и повеќе јапонците ќе видат сега кога конечно ќе дојдеме ситуација во која што ќе се намали овој процент кој што го имаме моментално и да речем повторно ќе се врати на 0,1%. Тогаш веќе ќе имаме враќање на јапонскиот капитал од Америка, каде што многу голем дел од јапонците ќе го продаваат овој капитал или па ако веќе им достасале овој обврзници, нема да ги реинвестираат во Америка, туку ќе ги инвестираат назад во Јапонија. Што значи дека ќе се намали уште повеќе оваа количина која што Јапонија ја има во инвестирани обврзници на Америка. А тоа е лошо за Америка, затоа што моментално на Америка сите кои што може да ги поземат и се потребни, затоа што има две војни и уште една на пат и истата е 35. Значи, јас не верувам дека дури ни Федералната резерва ќе биде доволно за да може да се покрие колку моментално пари се потребни на Америка. Дали се разбираме? Значи дека вас со ваквата рестриктивна политика на Јапонската централна банка ќе дојде до ситуација каде што се повеќе и повеќе ќе се намалува количината на јапонци кои што инвестираат во Америка, затоа што прво имате зајакнување на јенот. Значи дека повеќе ви се исплати да држите моментално јен, кога знаете дека јенот ќе расте, а доларот ќе паѓа, а во исто време повеќе ќе ви се исплати наскоро, нормално кога ќе дојдеме на тој момент, да практично купувате обврзници во собствената земја од Јапонската централна банка, кога сето ова ќе почне да расте, очекуваме да почне да расте поради rate hikes, а во оваа ситуација ќе почнат да паѓаат во Америка. Така да наскоро ќе имаме пренасочување на јапонскиот капитал, кој што моментално беше едно од главните сили кое што и помагаше на Америка да помине преку овој период каде Федералната резерва не позајмува на владата, обрат, се разбираме. Така да, не знам што да кажам, но ова може да предизвика големи проблеми во Америка, иако ова е долгорочен процес, е нешто кое што мораме да го забележиме. Значи, тоа беше оно што сакам да го спомнам за Јапонија. За повеќе информации погледнете го видеото кое што ќе биде во предлог на крајот на ова видео, каде што детално разговараме за ситуацијата во Јапонија и што очекуваме од овој момент. Е сега, ова е нешто кое што мораме да го поминеме, дали ви се допаѓа или не, пак ќе кажам, не мора да го гледате овој дел, затоа ќе оставам овие точки во дескрипција на видеото. Ако не сакате да слушате за геополитика, воопште не морате да слушате за геополитика, прескокнете во овој дел, ставете си главата во песок и не се секирате, ништо нема да се случи. Се ќе биде розово. Значи има и такви луѓе, се, тоа е, не можам да замерам, секој нели се одлучува за себе си. Јас преферирам мојата глава да биде високо над песокот за да видам што се случува, затоа што ова не е нешто што е изолирано на некој си далечен регион и нема ништо да ни се случи нас. Значи ако така се однесуваме, многу обратно ќе се случи. Е сега, нели, да не навлегуваме во тој дел, секој одлучува за себе си, за оние кои што сакаат да знаат. Значи моментално ние не можеме да знаеме кога ова точно ќе се случи. Јас ви ги кажувам предупредувањата кои што јас ги добивам преку соодветни телеграм канали, преку соодветни вести, затоа што на крајот од денот се тоа зависи од Иран и Хезболах, но останатите милитарни групи, како во Ирак, како во Сирија, така и во Јемен. Значи во оваа ситуација јас можам само да ви пренесам тоа што го гледам. Моментално, ако се сеќавате последниот пат имаше големи најави пред тоа да се случи,
и имавме голем раст како на DXY, така и на нафтата. Значи, тоа е главната причина, постојано го зборуваме тоа, не знам колку пати сум го повторил, ќе го повторам уште еднаш. Главниот проблем во целиот овој конфликт е тоа што Иран е еден од најголемите производители на нафта и целиот тој регион може крајно да реагира на цената на нафтата, првенствено поради фат, од страф, луѓето ќе почнат, значи државите ќе почнат да купуваат нафта во припрема за потенцијална поголема регионална војна, а второ, ако тоа навистина се случи, Иран доколку губи посебно, сигурно ќе го затвори и Хормус и Елмандад, значи тоа ќе бидат двата најголеми канали кои што ќе бидат затворени во средоземниот дел во Блискиот Исток и ќе направат огромен колапс на економијата, веднаш ви кажувам, највеќе поради нафта и газ. А дополнително тоа што има нели контейнери, оние танкери со контейнери и така натаму, тоа е само дополнително. Е сега, зошто велам дека тоа ќе се случи? Значи Израел прави што сака. Значи тоа е единствената држава во светот на која што е дозволено license to kill, како дуи во Македонија. Сакале, убивале, на се Техера. Тие гајле. Атентат, бум, чао приедно. Ама тероризм бил. И сега најнаш испаја, замислете, со која, значи не може да разбера, западниот свет не само што се ретардирани, ние мислам дека сите останати се ретардирани во светот, се разбираме. Значи вие во тоа е како јас, значи еве, вие не ме познавате мене. Така, замислете имате куќна слава, јас доаѓам и на славата ви го убивам кумот. Така. Значи буквално влегувам среде соба на прослава и ви го убивам кумот. И излегувам и викам ама ја го рачунам како непријател, кај мене терорист го викаме умал, се разбираме. И сега јас на целиот свет му кажувам бе, нема тој лош човек, ме разбираш. Сега на страна од тоа што вие сте влегле во туѓ дом и сте убиле гостин на туѓа прослава, замислете и тоа почесен гостин, така. Не. Значи во целата оваа ситуација како тоа се преведува од страна на западните сили. Иран да престане да биде агресивен. Во исто време вие го правите истото во Бејрут. Значи вие убивате човек на средината на Бејрут. Тоа е главниот град на Либан за оние кои што не знаат. И пак Хезболах и Либан да престанат со провокации. Се разбираме. Значи пак ќе кажам, ова е како дуи license to kill. Тие гајле, се можеш да правиш. Бате во е позади тебе, нели, додека орелот те чува, ти можеш да си се глупираш колку сакаш. Тоа ќе заврши наскоро, на еден или на друг начин, дали ќе биде поради 35 трилиони долг, дали ќе биде поради тоа што ќе се изглупира, па ќе отвора војна на ти фронтови. Во секој случај, значи, нема долго да трае орелчето, во нашите животни текови сигурно ќе видиме крај на Америка, толку сум сигурен, и уште еднаш морам да напоменам, значи, за оние кои што не име јасно зошто, мојата животна цел е да направам богатство за мене и за собственото семејство, како и за сите македонци кои што можам да ги повлечам со мене, врз грбот на смртта на Америка. И ви кажувам веднаш за тоа што значи заслужено име, се разбираме. Тоа е најголемата, најгнасната империја која што некогаш била во светот. Значи Джингис Кан и мртвите глави кои што биле фрлани во градовите кои што ги освојувал од претходните градови, не се толку гнасни колку што тоа што го има направено Америка низ целиот свет. И се уште го гледаме секој ден, само нова епизода, се разбираме. Значи сега моментално епизодата е обратна, каде што сега нормално сега го бранат Израел, Израел имал право да се заштитува, значи убивате 50.000 жени и деца во Палестина и викате ама тоа е самообрана, брат. Значи силување во самообрана е муавата, се разбираме. И сега доаѓаме во ситуација каде што еве, веќе најавува, значи Блинкеров, стандардна работа, кажува на G7, сега нели идеме да плачеме. Значи прво го расплакувате цело мало и вие почињате да плачете кај баткови дека ќе ве тепа. И нормално, овдека сега следуваат предупредувања дека нели ако го нападнете Израел, па ние ваќе ќе направиме така. Значи доаѓа ситуација кај што веќе на луѓето име скурчено и не име гали што ќе направите. И моментално буквално тоа е пораката моментално од Иран дека дали ќе водело или не до регионална војна, веќе воопште не име гали. Според изјавите на Иран нормално. Е сега, значи ова нема да биде само Иран очигледно, веќе се најавува, значи според сите сознанија кои што ги има дека ќе има напад од Хезболах. И од Иран симултано едно по друго останува да видиме како и да е ова ќе се случи. Проблемот овдека е што најчесто од досегашни искуства, значи Израел може да се дрзне и да направи приемтив страйк. Односно, како што била ситуацијата со 5-денната војна, значи Израел буквално да ги нападне своите опоненти уште пред истите да почнат со напад. Само што да не забораваме дека ова не е и од 1970-те, 80-те, значи овие арапски држави се моментално добро,
добро наоружени и спремни за оваа ситуација, значи се и научиле од своите лекции, се надевам. Во секој случај, значи во овој репорт за тоа дека потенцијално Израел може да направи предвремен напад, дополнително да не забораваме дека истиот веќе точно знае што треба да нападне, со тоа што дури веќе има напоменато 4 потенцијални мети кои што веднаш ќе, значи еве ви кажувам, тоа е и проблемот што одговорот на Израел би нападнал потенцијални рафинерии, нафтени практично извори, така да веднаш ќе делува на цената на нафтата, а со тоа ќе поскапи и нафтата, и долар, и нормално очекуваме пад на се останато, стандардна, значи не знам колку пати сме го објасниле до сега, тоа е најглавниот проблем. Значи Израел потенцијално веднаш би удрил по овие капацитети на Иран, затоа што тоа се практично и најголемите извори на пари на Иран. И дополнително веќе спомнаа дека ќе направат и удар врз нуклеарната програма, значи се што потенцијално би можело да ја уназади нуклеарната програма на Иран, верувам дека стокава еврејска ќе го направи. Е сега, значи, овдека прва и најбитна работа, која што нема потреба да наоѓам вести, а мора да ја напоменеме, предходно и Саудиска Арабија, и Египет, и Јордан, за жал, беа на страната на Западната коалиција и понудија дека своето небо практично го понудија на овие говеда, за да ја го бранат Израел. Така. Сега Иран најави дека било каков истап, каде што ќе се дозволи на Израел или било кој од оваа западнија говеда, да донесе своја војска или да постави своја оружје во било која од овие арапски земји, ќе значи дека истите влегле во војна со Иран и дека ќе бидат нападнати. И тоа без, значи, ни по точка разно, кажано. И сега, нормално, што е завршетоков, што е заклучоков, и Саудиска Арабија, и Египет, и Јордан кажуваат дека нема да дозволат никој да го користи нивниот воздушен простор и дека ќе се бранат самите себе си, доколку и Израел или пак во оваа ситуација Иран прелета преку нивната територија. Така да ова е нешто што може да биде катастрофално. Уште еднаш јас не верувам дека било кој од овие земји сака така да околу тој дел останува да видиме, но ако навистина така биде и овие земји не дозволат да биде користен нивниот воздушен простор, тогаш ќе биде доста полошо за Израел, затоа што претходниот пат голем дел од овие дронови и ракети беа оборени во нивниот воздушен простор. Е сега, како што веќе кажавме, значи Хезболах не застанува, они постојано лансираат напади во Израел, со тоа што ова ќе биде, верувам, многу поспектакуларно и многу поголемо. Главната идеја е да се направи надмоќ врз нивниот Iron Dome, односно ова оловна или железна купола, како сакате, со тоа што, значи, идејата е да се направи толку голем напад, што железната купола нема да може да ги пресретне сите овие ракети, дронови и така натаму, и за разлика од претходниот, каде што им беше најавено саат и претходно дека доаѓа, да речем, напад од дронови и проектили, овој пат нема да им биде најавено и нема да биде толку спектакуларно обрането како што они се замислуваат, но како и да ја станува да видиме, значи, дебело заслужено, знам дека многу од луѓето се на една или на друга страна, не може да видите, значи во оваа ситуација не можете да видите равнодушни, посебно кога знаете што се ова гомно на Блискиот Исток прави, така да целосно заслужено што идем се случи. И еве, значи отворено кажува, значи нема тука сега вие мене да ми кажувате, ама да не бил нападот многу јак, да не бил многу силен, да не паеле вода, не продолжи, значи, Иран кажува, јас одлучувам што ќе биде нападот и колку ќе биде голем и право. Така треба. Треба некој да им покаже на ова западниве кловнови де каде им е местото. Значи, заврши западната хегемонија. Ова е само последните здивови на умирачка империја. Така да го гледаме тоа, значи, секој ден. И, еве, сега моментално, оно што јас го кажував, значи, најдобро можеме да видиме кога потенцијално би бил нападот во однос на значи, воздушен простор над овие земји. Зошто го велам тоа? Значи, однека ова е апликација која што ви кажува точно кој авион каде се движи моментално за следејќи авион. Погледнете. Значи, flightradar24.com. Со тоа што овдека може да видите во живо како се одвива сообраќајот на сите овие земји. Со тоа што погледнете колку авиони има во овие земји, а погледнете колку авиони има овде и овде. Така, тоа ви кажува дека има многу големи рестрикции во однос на цивилно воздухоплоство на Иран и над во оваа ситуација Ерусалим. Што значи, во оваа ситуација, очигледно овие две земји се спремни за она што доаѓа. Затоа што вие не можете да имате цивилно воздухоплоство во воздух,
додека очекувате флота од бомбардери да ве нападне. Така, и поради тоа гледаме дека и Иран, а истото и Израел, прават рестрикции во однос на тоа кој може да лете и кога може да летаат над овие земји, посебно во текот на ноќта. И моментално Русија е сега, овде кај тоа што јас постојано го кажувам, значи се појасна и појасна е потелбата на светот, нема дали сакате или не, се случува. Русија, нели, кажува дека Техеран и Иран е нормално еден од главните партнери на источниот блок и кажува дека ќе донесе соодветна напредна воздушна обрана на Иран, додека во исто време да не забораваме дека и случајно, значи бившиот министер за обрана Шојгу дојде во посета на Иран, а истиот е се уште таму, што значи дека истиот е дојден да консултира, се разбираме, дојден е да даде совети на Иран. Во исто време да не забораваме дека нормално и овие ретардива од нели Запад имаат практично истото, значи може да погледнете овдека, значи генерал некој си бла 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 доаѓа во Израел, нели, за да помогне во целата ситуација да дава совети на израелската страна. Јасни се страните, поделбата е направена, очигледно се движиме кон голема ескалација. Пак ќе кажам, кешки да не се случи, нас ова многу не одговара да не се случи, но се повеќе и повеќе Израел бутка кон оваа ескалација. Кажавме, една од главните причини е токму Нетањаху. Доколку запре оваа војна, истиот мора да одговара за корупција, а потоа и за воени злосторства. Не он, туку и неговата цела армија и големите команданти, допрво тоа се надеваме ќе биде. Не, да бидеме јасни. Значи, Меѓународниот суд за воени злосторства е само за Срби и Македонци кои што се бореле против албанците. За други не, се разбираме. Само Словени кои што се бранеле себе си. За западните не. Значи, не може сега вие да судите некој од Израел или не знам од Германија. Не. Само за македонци и Срби кои што одлучиле да се бранат самите себе си, они се терористи и нормално треба да бидат судени за воени злосторства. И уште една, значи веќе уште една шистата ситуација. Во однос на тоа што се случува, во однос на сите предупредувања, се очекува нападот да биде во текот на 24 или 48 часа, односно вчера или денес. Дали ќе случи или не, останува да видиме. Дополнително имаше еден куп амбасади кој што повикува да си сите нивни граѓани да се вратат дома, дури има сега моментално најави од типот на Јордан праќа 3 авиони да ги собере сите државјани назад. Германија го прави истото, Англија го прави истото и така натаму. Значи, се повеќе и повеќе гледаме дека регионот се чисти за војна. Истото го гледавме и во Украина, каде што странските амбасади си ги собираа назад сите оние не есенцијален, да речем, не есенцијален екипаж или, како да кажем, работени во амбасадата. Истото го гледаме моментално. И еве ви да видите, значи ова е вчера и не знам зашто мајмуните го избришале ово видео, одва го најдов, но слушнете што има да каже Мурика. It's the vein in which the announcements that were made by the Pentagon took place. All of those posture adjustments are to prepare for a potential response against Israel from Iran or any other adversary that should try to do Israel harm. And we have been quite clear that we will work to defend Israel against the threats that it faces from outside its borders. And you don't have to take our word for it. Israel faced an extraordinary threat on April 13th. The United States and other partners and allies mustered to help Israel defend against and defeat that threat. And we are preparing to do so again should the need arise. Значи, многу се загрижени. Ау, Израел, Brotherhood, демокраси, многу се загрижени. Како смее некој на Израел нешто браќа? Значи, браќа. Ако ќе видиме колку време ќе трае ова, да бидеме јасни, значи на крајот од денот не може цело време да ме бранат, ќе дојде ден како за Израел, така за Косово, така за останатите земји, ќе дојде ден, се движиме натаму, не се секирајте, без американците ќе видиме тогаш. Како и да е, продолжуваме понатаму со биткоин вестите. Значи, прва и најбитна работа која што треба да забележиме е сочувањето со биткоин спотите, кои што се клучни во оваа ситуација, што јас ќе напоменам, во овој период на потенцијална рецесија која што се уште чекаме да видиме дали ќе се случи, верувам дека биткоин спот ETF се оние кои што ќе имаат клучна улога да видиме дали централизираните финансии се спремни да го користат биткоин како hedge against inflation, hedge against recession, односно како заштита на собствениот капитал од рецесија и инфлација. Катастрофално. Пред една недела 61 буквално бевме во екстрим грид, за сега да дојдеме на 17 Extreme Fear. Значи, оно што постојано го зборувам. Алткоин сезоната е индексот многу низок. Моментално, поголемиот дел од алткоините се со крајно низок RSI.
Дополнително овдека имаме 17 екстрим фиер на VIX индексот. Што значи дека целиот пазар е одлично спремен за корекција. Е сега, нормално да не забораваме секогаш кога се наоѓа доста ниско пазарот, многу луѓето мислат дека може да го тргуваат, па затоа поставуваат лонгс и затоа вчера лонг позициите сигурно не ни помогна, тоа што направија неверојатни 800 милиони ликвидирани во лонг позиции. Браво на тие што користат лонг во оваа ситуација, кога знаете дека целиот пазар е лудила, значи е уште еднаш показател, оние кои што мислят дека може да го тргуваат овој пазар, посебно не забораите, че овој пазар, кој што не може да го предвидите, значи целата оваа ситуација е крајно непредвидлива, затоа што ова се ситуации без преседан. Значи, ние не сме биле оваква слична ситуација, затоа што иако споредуваме со 2008-2009 финансиската криза, е доста поразлична, значи во секаков аспект. 2008-2009 ние глобални конфликти од овој калибар немавме. Во исто време, 2008-2009 ние не бевме после огромно принтање после пандемија, што сега сме. Долговите на државите беа сосема поинакви. Хегемонскиот статус на Америка беше многу позагарантиран за разлика од сега. Така да, овие кои што мислят дека може да го тргуваат моменталниот пазар, нека им е со среќа и нека им е лесна земјата, искрено, но секој одлучува за себе си, како и да е. Еве како завршуваат тие, посебно со левериш кои што го тргуваат пазарот, но нели, пак ќе кажам, секој одлучува за себе си. И уште еднаш, да, добивме корекција до 50.000 и како што веќе кажав претходно, че ова е многу, многу силно психолошко ниво, погледнете таа техничка анализа вчера, да не се навратим премногу денес, но како и да е, верувале или не, цената е назад во овој канал, во кој што се движиме уште од, така речено, март 2024 година, значи, да не ви се верува, техничка анализа кога да работи. И буквално вчера цената буквално заврши на долната граница на ова, на овој канал и гледаме дека цената повторно е во истиот. Ако ќе излеземе надвор од Bollinger Band, што се случува? Цената се враќа назад во Bollinger Band и добиваме корекција нагоре. Како тоа ќе се одвива останува да видиме, но верувам дека главен двигател на ова ќе биде токму Bitcoin Spot ETF, каде што вчера само во првите 15 минути имало 1 милиарда тргување, замислете, волумен на тргување. Сега, многу од луѓето вчера мислеа готово изнакупиле, јас го мислев истото, значи со должно сомнение, затоа што кажа дека мораме да чекаме додека ги видиме резултатите од тоа што се случувало во овие Bitcoin Spot ETFs во сите нив, за да видиме дали имало купување или пак станува збор за нормална трговија на купување и продавање, што и буквално се случило. Значи, во 6 милиарди волумен, тоа е еден од најголемите волумени во историјата на Bitcoin Spot ETFs, можеме да видиме дека на крајот буквално ништо не направиле, значи погледнете и сами. Значи, имаме ситуација во која што BlackRock е на 0, Fidelity е на минус 58, ово е ARK Invest 69 милиони во минус, така да реално немало ниту плюс, ама но ниту минус. Така, значи на крајот од денот да бидеме реални, за таков ден на колапс, ова не е продавање. Значи ние сме виделе многу поголемо продавање во многу понормални денови, се разбираме. Значи еве, да, имавме ситуација во која што на 2 август кога се тоа почна имало продавање, но гледаме дека продавањето не се зголемува. За разлика од тоа имаме многу поголемо продавање кога станува збор за S&P 500 и Nasdaq, така. Што значи дека немаме купување, но немаме ни продавање. Луѓето не излегуваат од своите позиции во Bitcoin Spot ETF. Зошто? На 6 милиарди тргување да завршите вака па и не е така лошо. Така, со тоа што погледнете сега е на интересна работа. А па во Ethereum Spot ETF ние имаме и прилив. Со тоа што имаме 47 милиони влез во BlackRock, 16 милиони влез во Fidelity и 7,2 во Bitwise. Со тоа што на крајот со ова 46, шо и да е, нели, стандарт, и понатаму продаваат Grayscale, 48 сме во плюс милиони долари на вчерашниот ден, кој што и понатаму е во голем минус на финансиските, на централизираните финанси. Повторно. Останува да видим, че еден ден не е показател, ова е само, уште еднаш ќе напоменам, Bitcoin и Ethereum Spot ETFs моментално се излезна врата на централизираниот капитал кон крипто, кој што во оваа ситуација може да биде клучен за да докажеме дека криптосекторот е спремен да ги превземе финансиите при потенцијален колапс на централизираните финанси, зборувам на се, без разлика дали се банки, дали се берзански индекси и така натаму. Но ова е тоа што ќе ни покаже најдобро, затоа што ова претходно не било достапно. Ние во претходната финансиска криза немавме биткоин и етериум, така, ниту пак начин на кој што можат овие компании да излезат од централизираните финанси и да влезат во крипто
сектор, така да сега тоа го имаме. И уште еден показател дека тоа се случува, погледнете, значи четвртиот поголемина европски хедж фонд од Англија инвестира вчера, замислете, 5 август, 500 милиони долари во биткоин. Е сега, тоа е оно што имате купување и продавање, па затоа овие 500 милиони кои што влегле во Fidelity и BlackRock, моментално ги немаме овде. Значи можеме да видиме дека има некоја минимална количина во Fidelity, како што видов, само да видиме, не, дори има излез. Значи, тоа е оно што јас ви го кажувам на крајот од денот, дури да има 500 милиони влез, ако има 500 милиони излез, овде како ќе добиеме 0 и 0, се разбираме. Така да, ова ни покажува дека огромен интерес има кога почнува рецесија во светот, замислите четвртиот по големина хедж фонд, да даде 500 милиони долари влез во биткоин, во Fidelity и BlackRock. Тоа што истиот има вкупно 30 милиарди, ова е некој 1-2%, како да е таму, па и до 5% упрелека, сега не можам да го сметам, значи мала количина, но тоа не го менува фактот дека очигледно има намера да проба да го заштите својот капитал преку користење на во оваа ситуација на биткоин спот ETF. И уште една многу битна работа. Значи Морган Стенли е една од најголемите банки во Америка, но во исто време е една од последните 4 wirehouse, што представува, само да го исклучам ова, за да може да видите, значи wirehouses и најголемите wirehouses моментално се оние кои што се уште се значи брокери. Тоа се брокерски кути кои што се склоп на банки, значи тоа е практично посебна дивизија во банката која што се занимава со високи клиенти, клиенти кои што имаат големи пари и чија што работа е буквално во име на овие клиенти да купуваат и продаваат се што овие клиенти сакаат да купат. Со тоа што, зошто е толку голема оваа работа? Значи моментално во целиот свет се останати само неколку, меѓу кои Morgan Stanley, Bank of America, Merrill Lynch и Wells Fargo се во Америка и UBS се во Швајцарија. Тоа е тоа. Овие се најголеми. И во исто време Morgan Stanley, погледнете овека, има неверојатни, само да ви покажам бројката, 15.000 брокери кои што работат директно за Morgan Stanley, кои што имаат уште господ знае колку клиенти кои што работат за, чи брокери да работат за овие клиенти. Така, што значи дека Morgan Stanley е моментално првиот ваков wirehouse кој што дозволува на сите своји 15.000 брокери да го продаваат биткоин спот ETF и да го предлагаат на сите своји клиенти. Ова е тоа што ако се сеќавате, Кети Вуд од Арк Инвест кажа дека се уште wirehouses, односно овие брокерски куќи, не почнале да го предлагаат биткоин спот ETF на своите клиенти. Morgan Stanley е првата од овие 4 која што моментално почнува да го предлага на сите своји клиенти. Така да ова е крајно позитивно за биткоин. И овде ќе имаме уште една интересна ситуација, каде што сеќавате дека моментално владата во бурика само што најави Трамп дека ќе направи биткоин резерва, преместија 2 милиарди во биткоин во втор волет со намера да ги продадат. Нормално, веднаш после тоа, значи еден или два дена после тоа, Трамп излегува и кажува да не го прават тоа и им предлагат да ги зачуваат овие, затоа што тоа ќе биде голема грешка на Америка, не заебавај. И нормално, јас тоа интервју го најдов, че ова интервју пред само неколку дена, еден или два, но е многу битно затоа што истиот многу добро кажува каде се тоа се движи. Погледнете што има да кажа. What about crypto? You spoke at that crypto conference last weekend and you said that you'd like crypto to have a more prominent space in America. Well, you have to understand about crypto. Crypto is a very interesting thing, very high level in certain ways, intellectually very high level, but if we don't do it, China's going to do it. China's going to do it anyway. Се сеќавате што ви кажам? Значи јас ви го кажувам, ова не знам колку пати, ја ви го повторив пред само една недела. Значи не сме една веле сила да си дозволи да нема технологија која што друга веле сила ја поседува. Се разбираме, пак ќе кажам, дали е тоа нуклеарно оружје или е, не знам, појма немам, ласер, не знам, некоја лудило air defense технологија, како и да е. Не сме да си дозволи една држава другата да поседува подобра технологија од неа, во оваа ситуација, и тоа посебно во оваа ситуација, затоа што крипто е еден од најлесните начини да се надминат сите, значи, казнени мерки на традиционалните финансии. Вие не можете да казните никого кој што поседува крипто. Нема начин како да го направите тоа.
Така да додека многу добро кажува, ако ние не го направиме, ќе го направи Кина. Само прашање на време е кога ќе почне овој напрар помеѓу земјите во тоа кој повеќе ќе го користи крипто. И моментално тоа го гледаме. But if we don't do it, China's doing it. China's already doing it. And if we don't do it, other countries are going to do it. So we might as well be at the forefront. And there are people in crypto that are very, very smart people who do love our country, and they think it's good. Who knows? Maybe we'll pay off our $35 trillion, hand them a little crypto check, right? We'll hand them a little Bitcoin and wipe out our $35 trillion. Е, значи сега и малко он сонува до душа, ама пак во оваа ситуација, значи кажува дека ова резерва која што има во биткоин не те кошта ништо да бидуваш, така? Значи има голема количина, има 210.000 биткоин. Вика, кој вика не спречува во иднина да оплатиме вика целиот долг на Америка, вика со крипто. Која, значи идејата е го поседуваме, зашто да не го задржиме и потенцијално да го искористиме за да, нели, помогнеме на нашава земја. Треба да се ретардиран, односно, извинете, треба да си германец за да продадеш 50.000 биткоини на потенцијално најголемиот бул маркет пред неговиот почеток. Но, како што ја ти кажа во оној пасос, вика, како двајца разговараат со балонче и нели на чат, и едно вика на другиот. How do you want it to be more prominent in America? How will that work? Oh, it's going to work easily. It's already prominent. It's moving along. It's very loosely regulated. That's one of the reasons it's moving along. But it is a different form of a currency, and it's going to end up benefiting the country. But if we shut it down, like, you know, Biden's trying to shut it down, Biden doesn't have the intellect to shut it down. Can you imagine this guy's telling you to shut something down like that? He has no idea what the hell it is. But е, значи, клучно оно што треба разбереме е дека дешкото многу добро разбира колку позитивно ова е за Америка и колку позитивно ова може да действува затоа што се уште е најголемата економија во светот. Значи, сте ретардирани да го бркате крипто секторот од вашата земја, откако се гледа кој е потенцијалот на истиот, и што убаво кажува и самиот Трамп, вика како Бајден, вика што се обидел да го уништи вика моментално, значи прво знаеме дека не може да го уништи, може само да го премести, ништо повеќе не може да направи, да го забави. Значи, во оваа ситуација ние имаме сосема поинаква иднина, кога потенцијално човек како Трамп би дошол на чело на Америка. Значи да се разбереме, јас ни по точка разно не го сакам типов или пак навидам за него, но да не забораваме дека на крајот од денот треба да бидеме практични и нашето портфолио крајно му треба Трамп, се разбираме. Значи и ово е обичен кукај дрвец, ништо посебно, и ово е еден од оние платените со израелското лоби, и ово е еден од главните пријатели на Чарлс Шваб, нема никаква разлика. Муриканец како муриканец, исто гомно. Само што во оваа ситуација нас повеќе ни одговара, станува збор за бизнис, станува збор за економија, Трамп да биде претседател на Америка и затоа во оваа ситуација пак ќе напоменам, секоја поддршка дечкото ни треба да биде претседател. И за крај, многу битна работа, значи она што постојано го зборувам, значи морам да го напоменам уште еднаш. Не смеете да верувате на централизирани менувачници. Еве ви прост пример. Robinhood е едно од најголемите централизирани, иако ова не е само менувачница за крипто, он има многу други услуги. Значи, вчера во средината на целата оваа срање, замислете вие да ви забранат да тргувате. Не можете да продавате, не можете да купувате. Зашто ви е потребна централизирана менувачница ако ви го направи тоа? Во момент кога имате огромен колапс, замислете вие држите Apple, гледате како Уорен Бафет продава, а вие не можете да продадете, се разбираме. Значи, за тоа уште еднаш ќе напоменам, централизираните менувачници се рак исто како и банките. Ништо поразлично. Тоа што нас моментално ни се практичен и достапен, тоа е друг муавет. Но него ме нов фактор дека ако држите на овие менувачници, тоа е ваш ризик, се разбираме. Значи, крајно голем ризик имате кога ги чувате вашите капитални средства на централизирани менувачници. Разбирам да ги користите за трговија ако не можете тоа да го направите од вашиот Ledger или Pal Trezor, но ако можете, крајно неефикасно е да ги користите централизираните менувачници. Да, разбирам некогаш за мали коини, алт коини кои што ги нема и така натаму, да. Но за се останато, уште еднаш ќе напоменам, мој совет за сите они кои што инвестираат во крипто, ни по точка разно чување на вашите криптовалути на централизирани менувачници. Без разлика дали била Coinbase, Binance, на никого не треба да бидете. Ова е прв пат во светот да можете се да чувате на ваш сеф. Се разбираме, не ви е потребен соба сеф со не знам колку голем челик, туку ви е потребен најобичен трезор, Elipal, Ledger, Tangem, што сакате. Се разбираме. Значи, се држите во ваши раце
и никој не може да ви забрани да тргувате, да земете, да извадите, како што тоа го прават централизираните минувачици, а тоа редовно го прават кога имаме најголема паника на пазарот. Редовно го прават кога највеќе треба да продадете или највеќе треба да купите. Така да опаметете се, почнете да истражувате, имате на нашиот курс за нели, техничка анализа, каде што има соодветни видеа во однос на cold wallet-и, каде што детално објаснуваме зошто е попаметно да ги имате и уште еднаш ќе напоменам, не верувајте на централизирани менувачници. Денеска немам доволно време, така да нема да го правам оној последен дел за like, share, subscribe, иако би било позитивно да ни помогнете оваа материја да проследиме што повеќе македонци, а како што кажав, like, share, subscribe, комент и препорака од вас се главниот начин како може тоа да го направите и очекувајте во следните неколку денови да добиете Sovereign Debt Crisis, затоа што тоа беше видеото кое што го замеривме со неделното специјално видео, како и видео за Altcoin Vesti, дали ќе може во текот на утрешниот ден или понатаму останува да видиме, затоа што имам доста обврски, така да кога ќе можам да го направам тоа, ќе го добиете на нашиот канал. Во меѓувреме очекувате кратки апдейти во однос на оно што се случува, без разлика дали е војната во Израел, дали е економска криза. Од сега ќе пробам да ги правам овие апдейти лайв. Гледам дека има многу поголем интерес, така да тоа е се што може да кажам за денес и дополнително мислам дека е време да објавиме кои потенцијални теми би можел да ги обработам за нашиот настап, односно криптоконференцијата на 31 август. Имате повеќе информации на нашата Facebook страна, каде што има посебен евент во кој што е набројано се што ќе биде на 31 август. Така да погледнете, а јас наскоро ќе објавам така речено гласање за тоа што би сакале да биде мојато излагање на 31 август во Прилеп во 8:30 во утрината. Благодарам, се гледаме во следното видео и поздрав од Крипто Гемиџи.